Во однос на тоа, на прашањето како граѓаните да си ги решат своите проблеми во однос на потрошувачките права, во Република Македонија апсолутно има формално воспоставена правна рамка преку која што можат, наводно барем можат да си ги решат проблемите, меѓутоа праксата покажува дека наспроти убедувањето од страна на државата дека има такви воспоставени механизми, пристапот до нив е драстично оневозможен преку бирократските процедури, барем тоа е моето мислење. Зголемениот број на документи и потребни документи, како и одење од институција до институција, во суштина го оневозможуваат решавањето на проблемот, од една страна, од друга страна, неуките странки, односно граѓаните кои што се сметаат за неуки странки, не треба да им се оневозможува патот до правдата само поради тоа што не знаат како да си го решат проблемот. Државата не зазема проактивна улога, дури и во такви случаи кога имаме неуки странки кои што не го познаваат правниот систем и правно-формалната рамка, да им помогне да дојдат до информацијата како да го решат правниот проблем со кој што се соочуваат.